Беровци овој пат ја покажаа својата хуманост и широкоградост. На повик на пчеларот Гоце Дочински, под мотото „Мед за имунитет“, за само неколку денови се собраа над 60 тегли мед. Освен производителите, својата хуманост ја покажаа и обичните граѓани, кои донирале од своите лични залихи или наменски купувале мед. Слободно можам да кажам дека скоро сите пчелари од Малешевијата, иако сме мала општина, се вклучија во акцијата и донираа мед. Собрани се 65 тегли мед, што значи дека 65 семејства ќе добијат мед, се надевам, во овие два дена. Изразувам голема благодарност до сите пчелари што се вклучија во хуманитарната акција „Донираме мед за имунитет“. Благодарност до сите хумани луѓе кои не се пчелари, но купија мед за да го подорат. Благодарност до најмалите кои учествуваа во оваа акција и со своја чиста душа и креативност ќе ја стоплат душата на нашите граѓани. Благодарност до општина Берово и до градоначалникот, кои денес го презедоа медот и одговорно ќе го достават до социјално загрозените семејства. Дома и чувајте се. Во периодот што следи, во соработка со општината и Црвениот крст, медот ќе биде дистрибуиран до социјално загрозените семејства. Инаку, акцијата е иницирана од познатите имуностимулирачки карактеристики на медот и пчелните производи, откако лекарите посочија дека подигањето на имунитетот е неопходно за заштита од коронавирусот.